ако ја победиме сиромаштијата во Македонија, ако ја победиме корупцијата, криминалот, шверцот во Македонија, постигнати се или достигнати предусловите за да визниот режим кој што денес е наметнат на Македонија биде силен. Сиромаштијата ќе победиме пред се и над се со отварање на нови работни места. Тоа е, би рекол, темата или задачата или обврската број 1 на идната власт. Ние сме тука да се справиме со тие проблеми. Нема да дозволиме во Македонија 370.000 да не знаат што да прават секој утро. Нема да дозволиме да живееме во сиромаштијата. Ние ќе вработуваме. Ќе вработуваме 30.000 годишно. Вратиме редот и законот во оваа држава. Ќе се знае кој е чесен, а кој е криминалец. Кој треба да биде почитуван и уважен, а кој треба да одговара пред законите на оваа држава. Не смее во Македонија да има нити едно семејство без барем еден вработен. Не смее во Македонија да има барем еден родител што не може да си го исшколува своето дете. Не смее во Македонија да има човек кој што не може да си го плати лекувањето. За да го направиме тоа, ни требаат сериозни одговорни луѓе. Не сакаме затворени фабрики, печајци и отпуштени работници. Ги бараме назад нашите фабрики и нашите работни места. Ако сте вие за отпочнување на борба против корупцијата и организираниот криминал, придружете ви се. Ние друга татковина немаме. Ние пасош од некоја друга држава, резерен во джебот немаме. Ние авионски карти за други земји немаме. Меѓутоа ветуваме, веднаш после 15-ти, Лозар ќе се приватизира праведно, праведно на вработените во таа фирма. Не го даваме Лозар. Коалицијата за Македонија заедно вели. Прво, нашиот став за Али Ахмети е познат, за него нема место во новата влада што ќе ја прави СДСМ.